Денеска ќе обелоденеме нови докази за злоупотреба од страна на власта Никола Груевски, па дури и добив за нудење подкуп на советници. Со цел да се блокира советот на општината, откако им станува јасно дека нивиот кандидат ќе биде на ПМРО да помене и загубил изборите во центар. Ја на бит она што ми бара на бригадскиот список не им го одговарам и ти уште им колега му одговорено за центар. Кој што како и да одговорам не ми оди у примок. Ја имаме еден одговор округовен па на Кюшеван пак и но ни три не и три не ги бара. И има едно пет луѓе за кои само ништо не може да си. На обработени 37 гласачки места. Да, колко е това фото? Да, да ти кажа, че за 2,4. Ние имаме 7178, ти има 7391. Значи 120 разлика. Дали? Да. 220, извини, се влажа. 220, дали? Да. Елена? Да. Ще му вам писите учителки за мен, тези колко е. Добре. Добре. Ве благодариме, че не дадохте на гласање. Добре. Ве молиме. Ве молиме за конечна победа на Гомородот на университета. Добре, бъдете. Уште ден. Окей, окей, сега. Айде, чао. Ей, едно избирам съвместно работено. Купиме за 580 рубли. Що видиш, има тук? Тренки тоа е работодателни на лъжечки, имам доста на лъжечки. Все повеш биде на биде, ако продължиме ваков трен, мислам дека сте разлучени. Колко имате на доста за тебе? Около между 1000 и 2000 имам по избори. А има сега по против по 20-30 по избирашко место, така да треба да има около 7-800 на лъжечки. Тука ќе биде проект. А колко ли трябва да не бъде да имам доста? Раздигаш, ќе биде по магистрата на Ивомара, треба да види по-ниска от невъзечки. Ама е, го слушам сега, му дека потне кафе, дека но ти дека не е. Ова сега ще ми го плати, што е, готово решение? Да, решение е да пъне да го плати, да. И към мога жени да му плати, ама може да се подпиши и да му вземе денес това. Ще му дадете на сега. Добре, му дека му е легализиран на куќа. Да би два чековите, право му си да урбанистичката. Ще има пенале, сега, кой да помага на пенале? Урбанистичка согласна и пресметка колко пари треба да плати за легализација. Толкова ќе го плати, но и база на оплатата, но си издава решение на около легализација. Не, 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 не,